Бернската конвенција ја објави информацијата за посетата на Охридскиот регион, експертскиот извештај до крајот на годината. Продолжи судскиот процес за родилката од Дебар Веапоска, следното рочиште со вештаци од судска медицина. Денеска во рамки на 50-тата Европска регионална конференција на Интерпол која се одржува во Охрид, остварена билатерална средба помеѓу директорот на Бирото за јавна безбедност и претседателот на Интерпол. Охриѓанецот Лео продолжува да нижи успеси. Прво место и златен медал на меѓународен натпревар во Босна и Херцеговина. Времето утре облачно со дожд и температура до 14 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.